Смената на Артан Груби од организацијски секретар само навидом ги смири страстите во ДУИ. Фракцијата доби трошки, мирот е привремен и можно е ситуацијата во скоро време повторно да ескалира. Експертите сметаат дека смената на Груби е само козметичка, затоа што во реалноста тој и натаму ја има најголемата политичка мојк помеѓу интегративците. Аналитичарот Дженури Сени смета дека фракцијата сега за сега може да биде задоволна, затоа што дел од нив со добивањето позиции во партијата политички се реинкарнираа. Огледната група колку толку доби нешто од во која се одржува тој состанок за на централното председателство, како го разрешија Артан Груби, кој што беше примарна цел од функцијата организационен секретар на партијата, што на Груби за ова разрешување воопшто не му е гајри, бејќи тој се уште ја има најголемата политичка моќ од сите сопартици негови, но тоа сега за сега му е доволно на огледната група што успеа повторно да влезе, значи во органот на партијата, бидејќи практично некои ликови од таа група беа и политички мртви и сега се реинкарнира. Доказ дека пожарот во ДУИ не е целосно изгаснат се изјавите на Муса Џафери, кој пред неколку дена ги критикуваше сите членови на ДУИ кои извршуваат државни функции, дека не смеат да бидат дел од партија. Со ова тој практично влезе во јавна војна со председателот на Собранието Талат Џафери, кој беше критикуван дека според уставот тој не смее да биде дел од раководството на ДУИ. Џафери возврати дека никој нема да му забрани да биде дел од партијата, бидејќи согласно уставот тој смеел да биде член, но без право на одлучување во партиските органи. Додека аналитичарите критикуваат, од ДУИ ја смируваат ситуацијата. Целиот случај само покажал дека нивната партија е демократска која дозволува јавно да се кажуваат и различни мислења. Арбен Зибери од ДУИ признава дека имало несогласувања, но и покрај тоа партијата ќе излезела посилна. Во ДУИ има стварно демократија и може секој човек, секој функционер, секој член на партија да има различно мислење некогаш и од одлуките кои што ги носи партијата. Нормално во рамките на партијата, во телата на партијата се слушаат нивните аргументи про и контра и сигурно ќе се носи решението најдоброто за партијата. И јас сум убеден дека и после овие случувања во ДУИ, ДУИ ќе излезе посилно. Незадоволството кај дел од членовите на ДУИ исплива на површина кога Скопската фракција преку отворено писмо побара реформи во партијата, бидејќи како што наведоа, кадровските избори се претвориле во привилегија на поединецот Артан Груби и дека последните две години немало отчет за работата на владата и за спроведувањето на политичката програма.